Со високо поставени амбиции и млад тренер во името на Викторија Мурговска, женскиот ракометен клуб Пелистер ја започнува новата сезона, која започнува викендов. На пресконференција беа представени дел од новите засилувања, а очекувањата се оптимистички. Напад на второто место на табелата и излез во еврокуповите. 6 години играв за ЖРК Металург, сега со нови победи во новиот клуб, Пелистер, имаме големи амбиции за да го освоиме второто место на Македонската лига, пред се големиот Вардар. Затоа амбициите ни се за второ место. Покрај Дабевска, сезонава дресот на Пелистер ќе го носат и Габриела Величковска, Маја Каранфиловска, Ивана Стојмановска, Сандра Дурлова и Бисера Пасквал. Поранешен член сум на екипата ЖРК Металург. Настапував 8 години. Оваа сезона започнувам нов клуб, нов предизвик со Пелистер. Се надеваме на добри резултати, амбиции за пласман второ место. Можеби вака делуваат многу преголеми, но не мислам, имаме доверба. Секако со труд и напор се надеваме дека ќе успееме да дојдеме на тоа, тие цели наши. Ракометарките велат дека се создадени добри услови за работа и со право очекувањата се поставени толку високо. Главен конкурент за второто место според битолчанки ќе биде екипата на Куманово, а токму со нив се среќаваат и во првото коло на гостински терен. Дојдов тука како некое засилување да им помогнам на екипата. Се надеваме на победа, сега во Куманово гостуваме, тоа ни е единствениот потежок конкурент за второ место. Се надеваме на победа таму на гостувањето, иако ќе ни биде тешко, но се надеваме и веруваме екипно дека можеме да победиме и да го освоиме тоа второ место, бидејќи тоа ни е единствена цел. На пресконференцијата одржана во клубските простории, покрај новите засилувања, беше представена и новата опрема со која битолските ракометарки ќе настапуваат сезонава.